Jedna lup. I dobar dan, ste još jedno video na Indikot, ko što gleda denes kak snima reakcija na mod brat Džik. Flex pesna to se vika, ja sušna fena šo naka iz gas. Tam sušalke ve jebi ga brat, pak su ovije sušalke. Ja. Ej. Ej. Ja sam Žika brat, ej, Tomos vozom lud, ej. Kaži ko je najak bre, ja sam tu kacar, ej. Se slučuvat jake stvari, ama farlan bar. Ja na YouTube se. Daj bara mi na jedarka, koliko imaš car, samo za par. Čuvat jake stvari, ama farlan par. Ja na YouTube sve, lako se zaradi, ej. Тука гледаме како поделена е песната. Имам речен и у минатите реакции некој не знам кој направи што оваква песна. Имаше простор помеѓу едниот дел до другиот. Никаков кај Джика е мој брат, заедно освојуваме цена, оно најголеми кошари цар. Енди, шо се режбе ти бе, шо имаш врска ти со музика? Жика брат, ей, песна возите, ей, како кока е. Како кока? Како кока е. Мене не кока, ама нешто друго. Само чути брат. Е, е, ја. Носам Rolex јас, ей, за пари ми прашам, ей. Оу, едит, едит, добра. Не знам дали приметувате, ама флоуто многу е слично на лаки дистрек од човеше. Личи малце флоуто на тој дистрек. Ей, имам Жика арми, ей, многу е јака, ей, многу ве шакам јаш. За хейтер не имаш паш, знај да многу хайп сум и не знам кај сум. Томос братот, джабе флексате со Кавасаки кацу Томос, ето и тај флекс, ето и флекса на. Ей, Томас возен луд, ей, кажи кој е најак бе, јас сум тука цар, ей, се случуват јаки ствари, ама фарлам пари, ја на јутјуб. Заборев да оценам песната, јас сум цар брат. Но те пат, Жика, флекс. Одиме доле, една нула. Цар. И би га за почеток на видео ми траш. Кој тролер сум. Уфо се држи таков и бито реално да гледам. Дај на 10 ка за мојот брат. Оно ја што ценувам брат. Ја не знам што ценувам, а јеби га за контент за подолго видео. Све се прави. Осмица нека биде затоа што на делови е песата, не е цело дело. Јас сум си по такви песни ми се допаѓа на пример. Цела песна пење. Све лако се заред. Жика брат, ей. Песна возите, ей, како кока е. Како кока е, ей. Носам Rolex јас, ей, за пари ми прашам, ей. Имам Жика арми, ей, многу е јака, ей. Многу ве шакам јаш, за хейтер немаш паш. Знај да многу хайп сум и не знам кај сум. Дозе референче на 10-ка. Битот си грани, шо си грами. Си фаќа и фоли си. Микс и мастер 10. Математика брат, кец имам. 40 плюс 8 делено со 5 еднакво на 9.6. Брат, не знам шо друго сакаш. Може да местиш некоја само. Имате прв линк во дескрипција, да изгрмите таму да пишете Енди Зона, значи хештег Енди Зона. Ние се гледам на прилика како на крајот секој видео. А рапва па не копирам брат, туку пар роудра.